Седма година поред во колеџот Јахја Кемал во Гостивар се организира квиз натпревар по англиски јазик. Учествуваа 150 ученици од сите основни училишта од трите гостиварски општини. Учество зедоа учениците од општините Маврово, Ростуше и Гостивар. Значи, од вкупниот број на 18 училишта што има во овие општини, зедоа 14 училишта, така да моментално учество зедоа 150 ученика. Така да, после тоа, значи, ние ќе објавиме резултатите. Резултати, значи, горе-доле денеска ќе бидат истакнати. Исто така, училиштето на овие ученици што ќе имаат солидни резултати на овој натпревар, значи, ќе се доделат стипендии, значи, бурсови. Тие се, значи, за ученици од прво место до 12-то место, почнувајќи од 90%, па се до 12-то место ќе имаме 20% попуст. Овие ученици ќе имаат право без да полагаат приемен испит, ако се одлучат да се запишат во нашето училиште, ќе имаат можност директно да се запишат во нашето училиште. Нормално, ова е една можност учениците сами да се натпреваруваат меѓу нив и нормално ние како училиште да им доделуваме стипендии на овие ученици. Нормално, ние како училиште во текот на годината организираме, како денеска што е натпревар по англиски јазик, во наредниот период ќе организираме, значи, за доделување стипендии за учениците за предметите математика, физика и нормално во идниот, значи, веќе од наредната година, веќе во мај месец ќе се доделат и стипендии за ученици што ќе полагаат на приемен испит. Од основањето во колеџот Јахја Кемал во Гостивар се организираат активности чија цел е поттикнување и унапредување на образовниот процес.